Добар ден, добро вечер. Во зависност од тоа кога го гледате денешново видео, за мене е добро утро, бидејќи саатот е 7:45. Денеска снимаме нов влог. Значи, добре дојдовте во новиот влог. Добре дојдовте на Каков муабет, вие што сте нови. И нормално, да го почнеме денот како што си е редот, мора прво, нели, кафенце да се расониме, ова, она, саќаш тие муабети. И денешниот влог, ќе видите за што станува збор, бидејќи не ќам сега да кажувам. Продолжете да го гледате видеото, пошто да видите што сме спремиле за денеска. Мислам дека ќе биде интересно денешното влогче. Така малце опуштено, рекреативно влогче. Мислам, веќе по насловот се гледа што како ќе правиме, но следува интересен влог, влог со, така, би рекол многу, не би рекол многу активности, ама би рекол доволно активности за денешниот влог. Така што останете да го гледате овој влог. Се надевам дека ќе ви биде интересно во текот на целиот влог и ајде ја да правам кафе. Заборев да кажам, уште од старт еве да кажам, да не биде секогаш на крајот, иако и на крајот ќе биде секако со моите, да ги кажам, магични три збора. Стајте уште на старт едно лајкче за една поддршка, да не гура напред. Стајте го и тоа, стиснете го тоа црвеното копче што пише subscribe, исто многу ќе ни значи, мотивација ни дава да продолжиме со видеа, со подкасти, влогови, со све буквално. Пробуваме да внесеме една нова агенда, да не биде само подкасти, а исто така и да не биде само влогови. Сега гледате малце е мешано овој некој период, но понатака следуваат и нови работи, но за да ги гледате, стиснете subscribe, стиснете лајк, звончето, доколку сакате да ви стигаат известувања за сите работи што доаѓаат на Каков муабет. Така што, ајде више да не одолговлекувам, да го ставам више тоа кафе и да пиеме едно кафе заедно. Најдобра комбинација, глеј. Коа колче и кафенце, тоа е тоа. Некои ќе речат најлоша комбинација за од сабајле, што реално у право се. Ама за расонување, коа реално стварно ти треба, ова ми е најбоља комбинација и никогаш не ме разочарала, така да. Идеме да си пиеме на рат кафе и кока-кола, па се гледаме со следниот кадар. Ајде, дечки, да ви објаснам сега убаво што правиме у денешниот влог, пошто до сега не ви кажав. А по насловот гледате како и да е, ама сепак јас да кажам. Само што земав за јадење и сега идам моментално, не знам колку е точно, меѓу 10 и 10 и пол е негде саатот. И моментално идам сега на кај Водно. Денеска ќе го качуваме Водно, малце така рекреативно. Чекам еден батец, искачам 3 сата, ама нема врска. Тоа што да кажам друго. Ќе се качувам сега со кола до Средно, значи со кола до Средно идеме и после тоа нагоре пешки да згазиме. Одамна не сум бил на Водно, искрен ќе бидам, може има едно 3-4 години ко ништо. Ни пешки, ни со жичара, ама како и да е, многу ретко сум идел со жичара. Затоа сега решив, не знам уствари дали ќе идам со жичара или пешки, ама Мислам дека пешки ќе идеме сепак. Пошто рековме рекреативно. Види, и да отидам со жичара, пак е рекреативно, пак сум отишол на планина, ама не е тоа тоа. Желбата беше да се иде пешки. Така да, сега ќе видиме тука што ќе кажат нозете. Застанале браќава на сред пат и си прават муавет, брат. Одлично. Свака част. Ајде, јас сега да не биде влогот возење на кај Водно, ќе прекинам да снимам, дур се качувам на кај Водно, плюс фокус ми треба, од сегде коли искачаат. Еве го, ме пушта. Добре. Добре, имало поштен народ. Ајде, се гледаме уствари на Средно Водно, што? Ајде. Стигнавме на Водно. Поточно, не на Водно, на Средно Водно. Еве ви како е. Многу е јако. Искрено, многу е добро. Шо ми е ова, бе? Бубулица. Да, стигнав на Водно. Тоест, пак да се повторам, на Средно Водно. Искрено не знам дали ќе идам пешки до горе, затоа што ја немам опремата за до горе, па затоа што е фул снег, а јас сум со патики. А и да не бев со патики, сите кондури што ги имам не ми се за вакви пригоди. Така да, ако ме видите горе на крст, у следниот кадар, тоест не у следниот кадар, у еден од следните кадри, ќе биде тоа со жичара. Така да, тоа е. Шо правам сега? Сега ќе јадам на Средно или да јадам горе. Е, ќе размислам, па ќе видиме у следен кадар дали сум јадел горе или сум јадел на Средно. Еве уште еднаш. Предобро, брат. Предобро. Чекај, ќе ја свртам камерата. Ова јадењево шушка. Еве ти, брат. Многу добро. Фул е иначе паркингот, и долниов и горниов. Јас сум сега на горниот. Еве, има ко за вторник, има луѓе. Еве ти. Многу е добро. Така да, ајде да размислам дали ќе јадам горе или тука. Па, ќе видиме. Еве го јадењето иначе. Не кажувам од кај ќе јадам заради... Појма немам заради што, ама нема да кажам од кај ќе јадам. Битно убаво ќе биде јадењето, тоа сум 100% сигурен. Пази колку е јако сега. Си дојдов на Водно. Види, брат, шубаво. Не може да се фокусира. Ајде бе, фокусирај се. Нејке. Тоа е. Си најдов местенце за јадење. И ќе земам да јадам сега. Оставив јадењето малце у снег. Веќе е ладно и онака, таман нека се олади до крај. Ќе кцнеме, па ќе видиме што ќе правиме. Нинџа на Водно. Се види ли? Тебе види се. Види. О. Ево. Добро е. Ле, колку е лошо светлото, колку е лошо светлото. Ау. Добро, не е лошо. Ме слушате ли вака, бе? Со шалото дозгора. Многу е јако. Мислам, многу е јако. Ја оваа година, секоја година идам на скијање. Да си се пофалам. Секоја година идам на скијање, ама оваа година изгледа нема да се иде на скијање. Затоа мора да се иде на водно. Тоа е. Ја мислам, пошто немам многу што друго да правам. Мислам дека пошто немам многу што друго да правам. Еве и оваа кула. Мислам дека пошто немам што друго да правам, мислам дека полека ќе се симињам на средно пак, така да се гледаме од средно. Бројте колку пати кажав, мислам дека пошто немам што друго да правам, едно 15 пати. Кико, стај каунт колку пати кажав, мислам дека немам што друго да правам, брат. Жити се. Сега го гледам видео 15 пати сигурно. Така да, тоа е. Ај сега да се симињам накај средно полека. У меѓувреме, Кико ќе ви стаи слики. Имам неколку интересни слики што ги сликнав. Кико ќе ги стаи сега. Сега ќе ги стаи. Сега ќе ги стаи. Ја мислам дека сега ќе ги стаи. Така да ги гледате сликите. Ајде назад на средно. Назад на возење. Секунда само. Сега ќе биде интересно надоле. Што сакав да кажам сега? Значи, вака. Сега не знам колку видовте од горе. Ваљда видовте доволно сега, пробав да снимам што повеќе. Меѓутоа, колку сум успеал да снимам толку и колку успеал Кико да стави толку. Се надевам дека било доволно. Се надевам дека било доволно. А, иначе, горе на Водно, многу голема гужва, премногу снег. И нешто слушав ко муабети, демек, не можело пешки да се иде, забрането или било, појма немам шо. И затоа не пуштале, демек. Тоест, ваљда ради многу снег. Значи, горе ја не се качував, како и да е, пошто немав опрема асална. Така да, џабе и да пуштаа и да не пуштаа. Тоа е што е. А, друга работа е, да, отидов со џичара, добро, мислам дека видовте. Ќе има слика како и да е сигурно и ќе има гужва од гужвата слика. Иначе да, многу гужва имаше горе, премногу гужва. Мислам, премногу. За у рандом ден ко вторник, реално, премногу гужва. Така да, еве, некој бате ми застанало по пат. Ќе загубиш одма. А? Ја или ти кој да отиде ќе загуби одма, да знаеш само. Таму враќа се поле назад. Е, па како да се разминеме, скроз горе да идам? Пошто дека има три заглавени, ја тргнав натака, три заглавени возила. Натака? Да, овдека на 50 метри. Значи да се спуштам од другата страна. Тоа друга страна. Па од другиот пат. Да, да, да. Добро. Нема што тука, брат. Важи. Види некако, ја од оваа свртев негде кај што мислев, кај што замрзнато, пошто ако пропаднеш, отиде дека те Да, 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 готово, заглавуваш. Тоа ќе враќаш, ја не знам што ти кажам. Па рикверц. Ако можеш да свртиш до А тука не може ич? Овде? Да. Одма идеш. Ја или кој влезе у лево или десно овдека, заглава да одма да. Добро, фала ти. Ајде сега рикверц ќе идам, тоа е. Полека само пази, прати ги линииве да не Да, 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 гледам, паднеш, ако гледам. Паднеш толку ти е да знаеш. Да, знам. Фала ти. Е, Епа, дечки, изгледа рикверц ќе треба да се враќам. Ка случка у влогов, еј, жими се. Сеа, брат, идам за да си идам накај, да идам накај Козле. И од тој пат што е накај Свети Пантелемон, ако го знаете, и три заглавени возила. И доаѓа дечко, сега не знам дали ќе го има ова у влогов, ама доаѓа дечко и ми вика: „Три заглавени се, враќај се рикверц.“ И рикверц едно, па, имаше 500, 600 метра, може, ко ништо. Така рикверци се враќавме малце со едно бате со Hyundai исто. Ми вика: „Што се случува?“ И ја му викам: „Рикверц, враќај се.“ И двајца на рикверц, среќа он џип, ја не можам баш со авеото да ја свртам нигде. Така да, интересно. Мислев дека ќе има, брат, горе сонце. И си викам, ајде ќе земам и наочари за сонце, знаеш, горе сигурно ќе има сонце. И ги земав наочари за сонце и не ни имав шанса да ги ставам. Ама ај сега ќе ги ставам да не биде џабе сум ги земал. Буквално намерно ќе ги ставам за фора, за да не биде џабе сум ги земал. Така да ќе повозиме малце со наочарите. Малце ќе влезам као Васил у филмче малце. Така да малце интересно да биде. Кај е? Е, Васил на канал, а? Што така? Што ти текна да доеш на каков муабет? Нешто слушам, те немало. А? Кажи нешто, бе. Нешто. Бекни. Нешто. Бекни. Абе, ако бекни, што си ти, бек? Јас сум центар бек. Е, Сергио Рамос. И што викаш, Војци подкаст, а? Многу добар подкаст. Многу добар подкаст. Топ, топ. Поздрав за Војци, брат. Топ еден, поздрав за Војци. Да го викнеме пак, а? Што викаш? Па, да, бе. Мора, мора обавезно, мора. Приоритет е Војци. Абе, ако приоритет. Мора. Ти си приоритет. Е, јас сум приоритет. Могуче, не могуче, не могуче, јас сум приоритет. Така. Убаво, убаво. Што е убаво? Убаво земја. Е, така. Убаво исчисти. Што да исчистам, бе? Па еве, исчистено. Да земеме малце лопати, малце снегов да го помогнеме да го исчистиме на градот. Кажи им што ќе правиме сега. Сега? Да. Ништо, сега се возиме. И? После тоа, опа, малце качување на тротоар. Оп, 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 да. После тоа што ќе правиме, ќе земеме, ќе садиме малце компири. Ако садиме компири. После тоа одиме да ја видиме другата точка, како е? Макдоналдсот. После тоа патлиџанот. А Макдоналдсот? За да видиме томатот како е. А Макдоналдсот? После тоа ќе му пратиме еден поздрав на него по пошта. А Макдоналдсот? Што Макдоналдсот? Па Макдоналдсот кога? Па, сутно ќе биде истачко тоа. Ама кога? Постепено, паралелно со други работи. Ај, после тоа, што е друго, после, не знам. После тоа ќе гледате каков муабет. После тоа ќе видите како ќе пуниме бензин. После тоа следува специјален гостин. За специјален гостин. За две недели, три. Ама за две недели. И многу јака епизода. Бат, што, да не спойлери? Влогов ќе биде на 30-ти, што значи следното видео ќе биде подкаст, не за две-три недели. Да, следното, да, технички да, така ќе треба биде, така им кажеш. Е, гледаш, јас не сум околу. Не, ние го снимаме ова на таму на не знам шо, на Василица, ма шо и да беше празников. И ќе биде ставено после две недели. Добро, си се чуди. Така е. Васил, кажи нешто, брат, пофали се за каналот. Нешто, пофали се. Абе, ако нешто. Се фалам. Се фалам дека сум подкастер. Ај, рангирај ги сега, после Војци, рангирај ги подкастите. Топ 1 Војци, топ 2. Војци. Војци, топ 3 војци, топ 4 шортовите со војци, топ 5 клиповите со војци. Топ 6. И топ 6 сите други останати. И топ 7 Топ Шоп. Топ Шоп. Што беше Топ Шоп? А, онака. Тоа бе што продава на телевизија. Знаеш дека многу работи сум заборел дека постојат. Што ми рече преска исто што ме потсети? Кој е ова, пешачки? Не. Е, па што прави ова? Не, не, не е пешачки. Па што прави? Нема пешачки. Па што прави ова? Илегално преминува. Илегала е у тренд. Илегала. Што ме потсети преска што заборев? Што ти реков, еј, одамна не ми текнало на тоа. Појма. Не ти текна, нема врска. Стварно, бе. Исто нешто ко Топ Шоп, што одамна постоја, сме го заборавиле. Не, кочи брат, кочи брат, кочи брат. Е, сега е пешачки. Нешто таму, со таму нешто. Со војци нешто. Све се кружи околу војци. Гледаш, тоа е се економијата. Мора малце. Абе, замисли, ама замисли. Види сега ти кај си, ќош ти е главата. Е, не било, друже. Е, тоа е више друго. Муриньо. Замисли, мој. Ајде. Замисли дека оној врти десно наместо лево. Кој? Тој што помина, е, овој сега. Добро, е. Замисли дека сега врти десно наместо лево. Значи, он сврте лево, значи замисли десно дека врти. Е, па значи таму. И кај ќе иде? Е, така што иде така. Пат, не. Како не? У она, у камај ќе иде. У, на. У камај. Не бе, ќе иде тука сега. Сега да не кажувам тука. Е, а што го гледаат споменикот, ќе сватат. Кој споменик? Кој споменик? Абе не, ја не, тоа таму што се гледа, тоа црвеното со рачето. Тоа не кажувам тоа. А, црвеното раче. Да. Со ѕвезда позади. Да. Со бела ѕвезда, да, се објаснивме сега. Еден со сива коса што у собрание. Еј, многу се со сиви коси, не ги знаеме. Со долга сива коса и со наочари и професор на одреден факултет. Сега све кажав. Ти предава? А? Ти предава? Да, пет пати. Не бе, не. Види резерва. Што? Види резерва ми се. Е, ништо, сега ќе пуниме. Сега ќе мора да пуниме. Абе, у окта. Што? У окта рече? Е, бе. А, што рече? Реков у мокта. Па, дека немаат спонзори, значи. Да ни даат пари, ќе ги кажеме по име. Иначе зелено за тебе. Зелено е возило. Могуче е, не викам не. Резерва. Уште да снимам 5 минути. Резервата ми трае, мислам, 15 километри или 30. А зашто се вика резерва? Пошто ти е резерва? Та резерва. Еј, да. Таа што е. А ако се потроши резервата, имаш уште една резерва? Не. Не, ако не, чекај, резервата на резервата, како се вика? Резерва? Муриньо мој се вика. Да, да. Е, па ништо. Абе, па ништо. Кога ќе почне, кога ќе се потроши резервата, тогаш ќе речеш, е, сега почне да тече Муриньо мој. Е, па, не, тогаш ќе речеме, е, па, дечки, фала ви што го гледавте ова видео. Поздрав, ајде, чао. Абе, ако сега, чао. Сега шо? Шо сакаш? Новицки. Дупка. Дупка. Еве го кош. Еј, кош. Еве го горе. Еве, гледаш? Да, бе, тоа беше. Гледај се уште еден кош. Гледај се. Снимаш? Снимаш. Гледај, Новицки. И гледај се, еве го. Кош. Еве го, па горе, гледаш? Финта. Видов. Е. Васил пробува да ме погоди. Кај си бе, Зелкар? Абе, ај вака да те гаѓам. Вака да те гаѓам. Од тука да гледам. Може? Кај си? И за малце. Ај. Ај. Не, леле, за малце, еј. Кај, у капулјача? А, добро, ја мислев у капулјача. Е, Васил реши да се појави у каналот. Му текна дека постои каков муавет каналот. Така? Добро, си покажува една иста ствар. Кажи бе, нешто кажи за каналот. Нешто кажи за каналот. Препуштам камерата. Повели. И шо е са? Па, ништо. И сега кај идеме? Кај уствари идеме? Па, у ова не Еј, ај не кажуваме. Ај не кажуваме. Не. Пандев. У Пандев, да. Да. Шо е Пандев? Не се знае. Брера, Струмица. Ај, Бе, зашто снимаш од доле? Дур, не, не, па, Кико ми рече од горе. Е, гледаш, паметен човек, паметен едитор имаме. Дур не не спонзорираат, не ги кажуваме кои се. Така е. Мада што може да видат од аголот. Бат, бат, палачинки јадев. Ај нека гајат по ова кај сме. Нема никако. Јадев палачинки, видовте пред таму. Like, share, subscribe. Не знам колку секунди. Like, share, subscribe. Што правиш? Ти што правиш? А? Ти што правиш? Што е ова? Еве. Каква промоција е? Чекај од почеток. Што правам? Што правиш, бе, да? Растварам. Ај, не можеш 10 пати да напишеш. Ај, број Кико. Еден. Кико многу. Кико тајмер, нека стаи тука. Од преска треба. Ево е три. Ова е четири. Чекај, погоре. Пет. Добро. Си го малтретира. И што викаш, ти беше на Водно, а? Да, бе, бев. Ај, и? Сега снимај се сам. И што најде таму? Кажи таму. Најде. Гледат луѓе, неќам да ги снимам. Е, ај, че мора. Е, мора. И се ти што ќе кажеш? Што да кажам? Елкава што е позади тебе? Што е форава? Што е нешто новогодишно, деме? Вака ќе биде тамнел. Чекај, ја некако ќе ме стаи. Ајде, ајде. И сега тука од страна ќе ме има мене, као со главата вака. Нешто ќе правам. Со отворена уста. И што викаш, Двојци подкаст, а? Многу добар подкаст, нели? Најдобар. Јас мислам дека топ, тој топ три. Што збориш, топ еден? По муабетот. Нека ме извинат Ајнштајн, Вања и сите други. Брат, одоздола имам пижама и многу ми е топло. Лажеш. Не лажам. Лажеш. Па тоа не е пижама, тоа е затворска мајца. Па што има линии. Јас сум онаа. Зошто си избегал од Тоа беше она филмот, имаше еден филм, детето у пижама. Ама не си ти дете. Со нацисти беше. Да, ама не си ти дете. Како не сум дете? Па не си дете. Возрасен човек си. Имам татко и мајка, на нив што сум. Да, ама не си, а, ти си адулт. Не си адолесцент више. Ај, чао. Чао. 5 до 12? Викам ќе порачам од 5 до 12, чекам. Од 5 до 12 ќе Да, 5 до 12. А сега вика од 5 до 12, а ја саатот е 3. Вика од 5 до 12. А 3 саат. Што имаш да кажеш? За вечер се мисли. Зошто за вечер? Така рекол. Шо, 5 до 12 ли ќе јадеш? Си прави реклама. Добро, ако си правиш реклама. Ама, че, гледај се, гледај се. Го гледам 30 дена, така? Ама не се знае чиј го реклама, Бесплатно. така? Ма не, не се знае, ама гледај се, вика, гледај го 30 дена бесплатно, така? Добро, добро. А сега ако го гледам 31 ден, Добро. Што ќе ме казнат? Што е работа? Ќе плаќам? Не, ќе ти дадат Еве го гледам, еве 30 дена го гледам. Еве еден ден гратис. Па нема, еве вика бесплатно 30 дена. А што 31 дена ако го гледам? Ама после на 31-виот ден ќе има платно, брат, ќе најдат. Платно и ќе ти го А кој платно? Билјана платно белеше? Е, па шо? Не, не, не. Па не, не сваќам. Не, не се сериозни, брат, не ги сваќам. 20 хилјади се скуват. Што? Што? Како бе, не ја знаеш таа фора? Не. Не. 20 хилјади се. А што има врска со бесплатно? Па, дека се ќелјави. Сваќаш, и јас сум ќелјав. Знаеш, немам коса. Кажи им кај се на луѓето да знаат. Виш кај се? А. Чекај сега, пишам. Еве, сега ќе кажеме кај живее нашиот Добро, ако некој камерман. Да помине, добро. Абе, ако камерманот ќе кажеш кај Да. живее. Еве го, тука живее камерманот. И сега, брат, никогаш нема да влезе. Еве го, оваа зграда. Кажи, Добро, Андреј. кажи, кажи дека тука живее. Овде живее. Добро, Точно овде живее. Васил, добро, Андреј. Ако сакате да го грабите, идете овде. Така? Брат, сега никој нема ме пушти у средна лента, ко преска, брат. Се плутам у држава, брат. Што се смееш? Па така е, брат, па така е, шо? Па никој не пушта. Па, брат, не пушта. А јас сите ги пуштам, бе. Ќе земам, никој нема да пуштам и ја. Па да видиме кој е фраер. Овој сега заебава. Ој, ништо, де. Кико ќе направи цензура. Возиме со Ќе направи Кико цензура, брат. По скопските улици возиме Слушаш? и се Слушаш ли бе, брат? И касниме. Не, брат. Касниме, не јадеме, кај јадеме, шо јадеме? Касниме. Шо јадеме? А? А шо јадеме, викаш јадеме? Јадеме пиперки. Види Порше. Еј? Да, бе. Каде? Е, на билбордот. Еј? Ја мислев до нас. Е, сега и ти до нас. Си лаже. Не ме лажи, брат. Си изморив. Цел ден сум на нозе. Кочи, брат, кочи, брат. Добро, ако мислиш дека нема да закочам. Цак. И што ќе кажете вие? Што ќе кажете вие за овој интервју? Дека Билјана платно. Ова интервју ли е? Бележ. Да. И што, па прашај ме нешто, чим интервју. Нешто. Прашалник. Извичник. Запирка. Точка. Две точки. Бурек. Точка, запирка. Четвртина. Сарма. Симит без месо. Што се римува со сарма? Дарба. Карма. Борба. Палама. Не, не се римува борба, добро. Битно да си тресне нешто. Борба, торба. А, ако торба, чорба. Чорба. Ајде. Па, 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 друже. Се разврна. Тоа. Утре. Фактички не е овој почетокот на влогот. Ова не знам, зависи едиторот кога ќе ви го стави. Ова утре кога ќе идам на Водно, тоест технички у текот на влогот ќе го видите идењето мое на Водно. Ама ова ќе има уште поише снег од што имаше минатите денови. Ау. Ќе иде интересно. Види го. Види го. Како паѓа, брат. Како и на секој влог до сега, буквално, како и на секој каков муабет влог до сега, снимаме се и свашта, значи се што може да се сними е снимено, освен одјава. Значи сега ги гледам снимките и сваќам дека уствари немаме снимено одјава со Васил, затоа мора да се снима сам. Дај бе, ова светло што прави. Види го. Ај, нема врска. Значи, мора да се сними одјава. Така да, фала ви што го гледавте овој Водно влог, да го кажам. Иако мислам дека поише видовте јадење него ли делови од Водно, ама нема врска. Дури кога дур го одјавувам ова видео, еве што се прави. Се јаде. Така да, фала ви што го гледавте и овој влог. Фала ви на поддршката. Се знае што ќе кажам ја. Лајк, шер, сабскрајб, нормално сабскрајб. Лајк и сабскрајб најбитно, шер доколку сакате, меѓутоа лајк и сабскрајб обавезно. И тоа е тоа, фала што гледавте и се гледаме во следниот подкаст или влог. Мислам дека подкаст, но ќе видиме. Што се вика, останете на каналот, па ќе видиме што ќе има. Така да, се гледаме, дечки, фала што гледавте уште еднаш и поздрав.